Претседателката Гордана Силјановска-Давкова од денеска престојува во Соединетите Американски Држави, каде ја предводи македонската државна делегација на 79-тото Генерално собрание на Обединетите нации во Њу Йорк. Силјановска-Давкова во четврток ќе се обрати на генералната дебата на 79-тата сесија на Генералното собрание, што се одржува на тема „Не оставајќи никого зад себе, дејствувајќи заедно за унапредување на мирот, одржливиот развој и човечкото достоинство за сегашните и идните генерации“. Во рамки на учеството на Генералното собрание на Обединетите нации предвидено е претседателката Силјановска-Давкова да оствари средба и со генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш. Македонската претседателка ќе се обрати и на самитот на иднината, што ќе се одржи во седиштето на Обединетите нации на тема „Мултилатералните решенија за подобро утре“. Со учество на шефови на држави и влади, Силјановска-Давкова ќе учествува и на годишниот состанок на платформата на жени лидери на тема „Еднакво учество на жените во процесот на донесување одлуки, обезбедување на мир, социоекономски можности, одржлив развој и човечко достоинство за сегашните и идните генерации“. На покана на претседателот на САД Џо Бајден, претседателката на Македонија ќе присуствува на состанокот на тема „Глобална коалиција за справување со заканата од синтетички дроги“. За време на учеството на Генералното собрание на Обединетите нации, претседателката Силјановска-Давкова ќе оствари повеќе билатерални средби. Посетата на САД, претседателката на Македонија ја почнува денеска во Македонската православна црква Свети Никола во Њу Џерси, каде ќе присуствува на литургија по повод празникот Мала Богородица. Попладне претседателката исто така во Њу Џерси ќе ја посети џамијата во рамки на граѓанската заедница Дебар, која во себе обединува нашинци по потекло од дебарскиот крај. Во состав на македонската државна делегација се министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски и вицепремиерот Изет Меџити.